Според традицијата на Велики четврток, пазарот во Кочани е преполн со продавачи и купувачи од градот и околните населени места. Граѓаните купуваат јајца, бои за бојосување, рногрдинарски производи, земјени садови и други потребштини. Традицијата да се купуваат гранчарски производи останала уште одамна, а се верува дека токму земјен сад треба да се купи за вонага да се послужи вечера за Господ Исус Христос. Тоа е за Господ за земјено е почнано и земјено и јадењето му се е правило. Така вие се купите? Да, 150. Сека година купуваме. Така останало. Пред тоа и сите купуваат. Така, вие се купите? Купивме. Така. Земјено купив едно укрсно и на пепелар. Сите купуваат и купуваме. А зашо се купува, Бог знае. Не знам. Останало од старите, ја сум стара, ама не знам. Ке купам, ако не, друго пепелара за младите, за цигарите. Па за празникот, не знам и ја за шо. За Великден купуваме, па, а дет е тоа, секој да си купи по нешто земјено. Вие сте купивте? Да, купих си. Покрај земените садови, граѓаните на Кочани купуваа јајца и бои за бојосување или вапцување на великденските јајца. Потоа зеленчук, овошје и други намирници за празничните денови. Е, па знае се, јагнешко, па и прасешко, па и друго што да, бак, салатички се. Така, што ви готивте вие, така? Да. За Великден, сигурно нешто малко мевце ки има. Ќе направиме јагнешко, со спанак или печено ки биде, со компири. Благо, баклава. Завршиме деса и ше зелениолто и готово. Што стои на трапезата за Великден? Па знае, шо печење. Што се става на Великден, тоа? Да. Најпродавани денеска беа јајцата, а посебно се бараа домашни, кои поради изголемена да побарувачка беа нешто поскапи во споредба со претходните пазари и се продаваа по 7 денари. Вилденските бои за јајца се продаваа по цена од 10 до 30 денари.